Псалм 110 според православниот превод, а Псалм 111 според останатите преводи. Алелуја! Ќе те славам, Господи, од сѐ срце во советот на праведните и во собранието. Големи се делата на Господ, нека размислуваат за нив сите што уживаат во нив. Неговото дело е слава и великолепие, а правдата негова вечно ќе постои. Незаборавни ги направи чудесата свои, милостив и штедар е Господ. Им дава храна на оние кои се бојат од него, вечно го помни заветот свој. Силата на делата свои му ја покажа на својот народ, за да му ги даде незнабожците во наследство. Делата на рацете негови се верност и правда, и верни се сите заповеди негови. Утврдени засекогаш, засновани врз верност и правдина. Тој му испрати избавување на својот народ, засекогаш го установи својот завет. Свето е и страшно е името негово. Почеток на мудроста е стравот од Господ. Здрав разум имаат сите кои според неа постапуваат. Похвалата негова пребива вечно.